сакаше со околу 3000 своји превазаници на сила да освои власт. На Бранко Царенковски денес му се спротистави народ. Поделени во две групи, имаше најмалку трипати повеќе граѓани кои излегува да му се спротистават. На Бранко му се случи народ. Така е тоа кога во демократска држава некој ќе се обиде да освои власт со насуство и без подршка на мнозинството граѓани, на свободни и демократски избори. Почитувани граѓани, само во држави каде мафијата е посилна од власта, може и покрај подршката на народот да се случи политички преврат. Македонија не е таква држава. Македонија е свободна и демократска држава. Со вас избрана на свободни и демократски избори. Со институции кои функционираат и со подршка на мнозинството граѓани. На крајот ќе кажам уште две значени работи. Прво, помислете барен за момент, два боково себе, кому му одговара ова што денеска го прави Бранко Царенковски? Не треба јас да ви кажам. Јас знам дека ви е целосно јасно. Второ, Македонија е економски стабилна земја таа беше и ќе биде една од најниско задолжените земји. И во моментов девизните резерви се на највисоко ниво во историјата на земјата. Приказната дека земјата се презадолжува и дека одиме кон грчко сценарио е дел е дел од манипулациите на овој веж во манипулирање со луѓе транзиционен политичар.